da je predadem evo upotreba ova devetotonska cisterna koja što je dobijena со аплицирање преко општина Прилеп за проектот подобро одржување на јавно прометните површини, а се разбира и одобрена од бирото за регионален развој. Со ова докажуваме дека навистина се грижиме максимално за одржување на хигиената и функцијата на јавното предпријатие, исто така и за сите други јавни предпријатија. Еден апел да аплицираат со што повеќе проекти, се со цел да го збогатиме на нашава општина и возниот парк, но исто така и сите потребни средства. Набрзо се очекува да се добие и возило за намена за заловување на кучиња со дополнителна опрема, кој што исто така ќе ја подобри грижата за кучињата скитници, со се разбира со медицинска грижа и сместување во стационар. Ние располагаме со постар возен парк, посебно цистерните кои се од 80-тите години и како што реков, со давањето во употреба на ова возило страна на општината, ние ќе подигнеме чистотата на градот на едно повисоко ниво. Ние тука не застануваме. Имаме изработено проекти, градоначалникот напомна, набавка на возило во наредниот период за залување на кучиња, со кое би го решиле горливиот проблем, кој е генерален проблем во Македонија, и имаме некои други активности. Поточно, пред скоро време поставивме први полуподземни контейнери, продолжуваме со таа акција од централното подрачје и ќе се шириме кон периферијата, се со цел добивање на урбан лик на градот Прилеп, он е лик кој Прилеп го заслужува. За сега заловуваме кучи на еден стар примитивен начин. Со таа додатна опрема, пневматска пушка, кучињата би се заловувале многу поедноставно. Што значи дека кога би ги добијале возилото со комплет опремата, во наредните 2 до 3 месеци таа проблематика ќе биде решена на највисоко ниво. Нема да има кучиња скитници во градот.